Автопатот Штип Миладиновци конечно е пуштен во употреба. Од денес се вози во двата правци, информираат од Министерството за транспорт и врски. Ве информираме дека од денеска 5 јуни 2019 година автопатот Миладиновци Свети Николе Штип е пуштен за сообраќај во двата правца. Апел до сите корисници да ја почитуваат поставената хоризонтална и вертикална сигнализација. Упатуваме благодарност до сите граѓани кои во овие неколку месеци беа трпеливи во однос на користењето на ова автопат делница. Упатуваме благодарност и до сите градежни компании кои директно или индиректно беа вклучени во изградбата на овој значаен капитален објект. Стои во сообштинието. Инвестицијата во автопатската делница изнесува над 200 милиони евра. Автопатот е долг 47 километри, широк 27 метри, има 4 ленти од 3,75 метри и 2 ленти за застанување од 2,5 метри. Проектираната брзина е 130 километри на час. По должината на автопатот има 7 клучки, поставена челична одбојна ограда, мрежа за заштита од животни, оптички кабел, звучни бариери, службени премини. Со новото автопатско решение, време за патување од Скопје до Штип се намалува за половина час. Одлично ќе биде, ќе се скрати патот, побрзо ќе возат луѓето, пократко време, помалку гориво ќе потрошат, така да е одлично што е пуштен. Логички дека ќе се скрати, како нема се скрати, 70 км, со 100 км тоа е и подобар пат и тоа што. Само патарија, приметба на патарија, многу патарија си. За граѓаните е добро што е пократок патот со 40 минути. Добро ќе биде, ќе се скрати, тоа е добра работа. То пошто ќе биде по-економично, по-добро. За нас од Источна Македонија тоа е. Изградбата на автопатот почна во февруари 2014 година и според проектот и плановите тој требаше да биде готов до март 2017. По промената на власта, надлежните институции соопштија дека имаат бројни пропусти во изградбата и незавршени активности, пошто пуштањето во употреба беше пролонгирано.